Во знак на благодарност за хуманите граѓани кои активно даруваат крв во Кочани, Општинската организација на Црвен крст денеска со свечен ручек го одбележа 14 јуни, Светскиот ден на крводарителите. Ручекот се одржа во ресторанот Аледар, каде на едно место се собраа над стотина крводарители кои редовно даруваат крв и спасуваат нечиј живот. Целта на овој ден е да се одаде почит и благодарност на крводарителите кои со своето дарување на крв го даваат тој животоспасувачки подарок на пациентите на кои им е потребна крв, како и да се подигне свеста кај населението за значењето на крводарителството и за потребата од регуларно дарување на крв. Целта на темата, всушност, на овогодишното одбележување 14 јуни е „Дарувај крв, дарувај сега, дарувај често“. Ова е мотото од страна на Светската здравствена организација. Во делот на реализирање на програмата за 2017 година, секретарот на Црвениот крст Кочани Анета Коцева изјави. Самиот план е 1350 собрани крвни единици. Досега се спроведени седум крводарителски акции и се собрани 410 крвни единици. Работиме на обезбедување на целосно на крводарителскиот план за 2017 година. Покрај заедничкиот ручек, на присутните им беа доделени и плакети и благодарница за досегашното дарување крв во кочанската организација на Црвен крст. Благодарници за 50 пати дарувана крв ќе добијат Мите Васе, Каро Фане и Костадинов Сашко и благодарници за 75 пати дарувана крв ќе добие Захарија Фацо. Крводарителството за хуманите граѓани значи да се спаси човечки живот, истакна еден од помладите крводарители, кој досега 15 пати учествува во хуманитарни крводарителски акции. Неопишливо е. Хумано, хумано да се дарува крв. Препорачувам сите млади да даруваат крв, да бидат хумани, се прочистува телото. Значи, само човекот лично бенефицира, лично за себе. Нема никакви негативни страни од дарувањето крв и, како што може да видите, не сме малку крводарители, доста голем број има и препорачувам сите да даруваат крв. За овој месец крводарителската организација планира да спроведе уште две крводарителски акции, од кои едната во просториите на полициската станица во Кочани и една редовна што се организира секој последен четврток од месецот.